mRP вакцината штити од три болести. Тоа се морбилите, тоа е рубеолата или сипаницата, и малата сипаница, и од заушки. Тоа се три болести кои што исто така може, секоја има своје значење и може да остави последици. Морбилите, мислам, на сите им е добро позната. Имавме епидемија 2019 година. Тоа е осипно заболување, респираторно заболување. Децата, повторно ќе речам, малата возраст, под 5 години, заболуваа со пневмонии, со значи, високи температури, може да доведе до оштетување на мозочето, со конвулзии, со и типичен осип кој што се јавува по телото. Меѓутоа, може и возрастните да заболат од морбили, доколку не се вакцинирани. Рубеолата е ситна сипаница, така позната. Може би не е толку тешка клиничката слика на оваа сипаница, меѓутоа, она што особено е важно за девојчињата, доколку во тек на бременоста, бремената жена се разболе од рубеола, нема да има тешка клиничка слика, меѓутоа овој вирус го напаѓа плодот и доаѓа до негово оштетување со сериозни последици, различни органи, значи и срцето, и мозокот, и нервите, и очите, и така познат синдром на рубеола. За среќа, со воведувањето на вакцината, ние веќе престанавме да ги гледаме тие новородени кои што се раѓа со такви оштетувања. Така да е важна оваа вакцина, пак би рекла, посебно за девојчињата, со оглед дека превенира појава на вакви оштетувања кај плодот. И после може да доведи до смрт на плодот во тек на бременоста, меѓутоа и по раѓањето да се роди дете со бројни малформации, и тоа на некој начин е терет како за детето, така и за семејството. И третото заболување е заушките. Ние негде 2009 година, мислам дека имавме постепна епидемија на заушки, од тогаш немало, меѓутоа и тоа е заболување кое што поминува со отоци на лимфните јазди, со пунчаните жлезди, у ствари, отекуваат. Сериозно заболување е затоа што може и тоа да доведе до сериозни последици, и една од воспаление на нервот, на слушниот нерв. Меѓутоа, она што може би за момчињата е посебно важно, дека може да доведе до појава на стерилитет. Така да, затоа сите овие три болести се може би не толку сериозни како болести, меѓутоа последиците кои што ги оставаат, кои што може да ги оставаат доколку се прележат, е причината зашто е важно да се вакцинираат децата и да се има висок офат, да се превенираат појави на овие епидемии.